и благодарам на вашата телевизија што дојде во нашето весело мало да чуе што размислуваат, како размислуваат граѓаните. Јас, како граѓанин на Република Македонија, сакам да се изјаснам околу референдумот. Значи, никакво менување на името. На овие години јас име не менувам. Македонија и само Македонија, никако Северна Македонија. Јас сум и ќе останам македонец. И тука ќе апелирам до нашите граѓани никако да не заокружат за. Значи против, никако за. И тачка, нема менјање име. Дечко, шо сега ти мислиш дека со 100 евра мене ќе... А? Еш, како да го сватам сега ја ова? А, добро, сакав да кажам дека имам чуено некој муабет дека ако не успе референдумот, може би ќе има војна со албанците и затоа ќе апелирам до нашите граѓани во името на иднината на нашите деца да излезат и да гласаат за промена на името на Република Македонија. На крај крајава Република Северна Македонија е прекрасно име, нели? Да, фала многу, Ова телевизија, три неплатени сметки, татко без работа и мајка без работа. Немаме пари да ги платиме овие сметки, а па камо ли па на одмор? Таму, не сум идел со години. А овие бе на телевизија само колко дака за тоа референдум. Ја сварно не знам што е ова бе, за инат ќе гласам бе да нема Северна, за инат ќе гласам. Ти го слушнав муабето. Здраво. Здраво. Јас сум Дедо Мраз. Да бе, сакав да те прашам кој си. Јас сум Дедо Мраз бе. Од Лапонија? Не, од Брисел. Дај ги сметките. Де? Причекајме за 10 минути, ќе отидеме во пошта и се ќе си платиме. Да не ми се секираш уопште. Може ли така? Добро. Ама на 30 септември знаеш? Да, да. Што знаеш? Северна Македонија е прекрасно име. Така? Да, така. И, здравје Боже, после 1. октомври и на одмор на плажа ќе ти испратиме. Фала. Ајде, и поздрави ги сите. Ајде, причекајме, одиме за 10 минути. Господјо! Добар ден! Добар ден, господјо! Како, Дедо Мраз, среде лето! Добра е, еве! Малку камери, малку ова, малку она. Дедо Мраз од Брисел. Господјо, сакам нешто да ве прашам. Повелете? Што на вас ви фали во животот? Еј, многу деликатно прашање. И? Па ми фали, све имам друго, само вибратор ми фали. Момент. Што? Одам до мојата санка. Риги, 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 риги. Еве го. Што е? Господјо? Леле! Повелете. Вибратор сте вибратор ми дадов. Оригинал. Леле! Европски. Супер, супер. Да, да. Баш ви фал. Нема проблем. Меѓутоа, знаете? Што? 30 септември треба да се гласа. Зашто, мадам? А, па за 30 септември јас ќе си гласам за промена на името, за Северна Македонија. Браво. Ама и јас сум од СДСМ, секако ќе си гласам. Тоа нема потреба вие да ми кажувате. Добро, вие сте од СДСМ, значи од нашите сте. Да. Дајте ми. А, не ви го давам? Дај. Абе, бега, ајде од тука. Леле. Дај ми го вибраторот. Па што ми го дадовте? Зашто? Како зашто? Во вибратор ќе го дадам на некоја напатена ВМРовка која што уште се двоуми дали да гласа за или против. Мора да штедиме, господјо. Ние сме од СДСМ, не сме како ние параспурите од ВМР и на Груевски. Мора да се штеди за референдумската кампања. Гласајте за мадам. Не сака Дедо Мраз од Брисел. Срам ви било, преварант, Дедо Мраз. Пријатно. Преварант. Одиме сега да платиме сметки, младичу, со тебе.